Кире, повеќе од половина година исчекувањето заврши. Време е за Европското првенство. Започнувате и со оние мини подготовки кои што ќе ги имате во Скопје. Како си подготвен и што очекуваш од шампионатот? Па да, се крева голема еуфорија, нормално пред Европско. Ние направивме историја. Нормално се спремаме сите, кои некои заврше порано, некои сега. Јас лично завршив порано, па се подготвував тука во Битола. Да, како што кажав, голема еуфорија, сите очекуваме да се случи нешто уште подобро од ова што го направивме, се надевам дека и така ќе биде. Имаше можност да играш и пред публика во финалето на Унгарскиот куп, се враќаат фановите на трибините, поддршката ќе биде во еден мал дел присутна и на Европското првенство. Колку недостигаа навивачите оваа една година? Па да, многу, многу недостигаа, стварно. Значи, во купот, во финалето во Маџарска беше дозволено на 2000 навивачи и нормално се осеќа поддршката од трибината, се осеќа, значи, оно фудбалски кажано, навистина да се навива за некоја екипа, значи тоа се осеќа.